помалку некаде од два месеца, значи, во составот кој го гледате пред вас, значи, главната улога игра Александар Микич, Александра Пешевска, Оливер Митковски, Игор Трајковски. Имаме три гости и еден домашен актер, значи. Авторот е Мариус фон Маендорф, германски, многу познат, многу современ, многу поставуван автор. Преводот го направивме, за прв пат во државна институција овој современ текст, се најдовме пред, први му го предложи, значи, текстот на Микич, се најдовме, него му се допадна, мене ми се допаѓа, веќе неколку години ја барав можност некако да се постави тој текст. Се случи тоа во Кумановски театар, јас за прв пат во Кумановски театар правам представа. Значи, и почнавме со работа по полека, по полека, и еве, веќе ни се гледа крајот, што би се рекло, на 20-ти премиера. Работа имаме уште многу. Дека сме успеале све што, значи, би сакале, се надеваме дека, како што реков вчера, ќе ги доиспегламе работите. Многу сме возбудени, има убава, ја чувствувам некаква убава енергија, без разлика на проблемите, значи. И имам чувство дека ќе имам барем некое предчувство интуитивно дека тоа ќе биде прифатено од кумановската публика. Ја не знам, јас не ја познавам многу добро кумановската публика. Меѓутоа, по движењето по градот, по тоа како, по гледањето на луѓето, мислам дека вакво нешто, ваков некаков жанр, стил и вкус, од секој поглед ќе залепи. Значи, барем јас така мислам. Ќе видиме што ќе се случи, нели? Да си посакаме. Како се вика тоа? Скршинога. О, не. Да, кратко толку.